Денешната администрација при општина Чешинова Облешева во тековната фискална 2016 година има изготвено три облога и даночни решенија и тоа за комунална такса за фирма и годишни решенија за 182 обврзника во вкупен износ од 884 милиони денари за данок на имот на правни лица и годишни решенија за 40 обврзници во вкупен износ од 153 милиони 422 000 денари и за данок на имот на физички лица и годишни решенија за 2128 даночни обврзници во вкупен износ од 804 милиони 579 000 денари. Заедно со решенијата за 2016 година се изготвени и воедно се доставени и опомени за неплатени долгови на даночни обврзници и тоа по основ на комунална такса за фирма 128 и 1774 опомени по основ на данок на имот. Данокот на имот е наплатен во вкупен износ од 950 милиони 626 000 денари или 118% од кои на правни лица во вкупен износ од 108 милиони 961 000 денари или 68%. Комунална такса за фирма е наплатена во вкупен износ од 398 милиони денари или 45%, а за користење на улици со патнички товарни возила во вкупен износ од 550 милиони 989 000 денари. Данакот на промет на недвижности е наплатен во вкупен износ од 1 милион 427 357 денари по изготвени 322 решенија. Наплатата вкупно е околу 950 626 денара. Данакот на имот на правни лица е наплатен со вкупен износ од 108 000 денара и комуналната такса не изнесува околу 400 000 денара. Вкупната реализација на овие приходи на данок на имот е 118% и се надавам дека и понатаму ние ќе ги мотивираме граѓаните и со плаќањето на данок на некој начин го подобруваме условот на граѓаните за животот на општината Чешиново Облешево. Деновиве во теке ажурирање на податоците од централниот регистар и од денешните пријави за нови и за ликвидирани фирми. За новоизградените и доградени објекти кои се пријавуваат или откриваат, се изготвуваат записници и се прават проценки на пазарните вредности, кои што ќе представува даночна основница за утврдување на данокот на имот.